Лето господо 2016, топла јулска недела, се наоѓам овде во хотел Истатов, како што гледате, полно е, народот ужива во позитивна атмосфера овде на базентот во хотел Истатов. Бидете со нас, ќе разговараме со одговорниот овде во хотел Истатов, легендата Благо Истатов, ќе ни каже како поминува ова летна сезона 2016 и за ќе дознаеме нешто повеќе за хотел Истатов за ова сезона. Како што ви најавив, го имаме легендата Благо Истатов заедно со нас. Да ќе стане збор за како поминува оваа летна сезона 2016 овде во хотел Истатов. Чичко Благо, како прво добро ве најдовме овде. Како сте? Добро сме, го познавам цела телевизија ВИС и сите од Струмица што го гледат и цела Македонија. Па да ви кажам, сезоната добро почна, али со ова што се деси, ова за испитување на водата, ко каже дека не е добра водата, од тогаш сите овој гости шобеци отидо и други шобеци резервисено сите ни откажа. А сега од кога се докаже дека водата е веќе кога се докаже, кога се направија нови испитувања и водата излезе дека е добра за капење, дали се вратија гостите во дојде? Да ви кажам, не се вратија. Ево, тие 2-3 дена е викенд, најслаб викенд биле до сега. Во јули? Во јули, да. Ја мислам треба да се вратат, ама пак ќе кажам, не требаше ова пред таа сезона да се каже дека водата е загадена. Ја ќе ви кажам, 40 години работам тука. Дали имало случај некој еве да се пожали на некои тегоби, стомачни тегоби, на нешто да се пожали на некои здравствени проблеми? Никој нема се пожалено. Само две дечи се пожалија, таа е стомачен вирус. А не е заразен од водата, никој. Што го има секаде? Секаде. А пак ќе ви кажам, ја 40 години сум тука. Никој пат не е бил почиста дојден. Сега дојден и водата, има и вода и све. Сега тоа што го направиме, не знам некој дали му вода во прилог или што, како, не сакам да се ме, али гарантирам оти водата не е загадена. Ева и градоначалникот на Дојден докаже со тоа што ева се искапи јавно во водата, имаше крштевање во водата, значи водата е навистина исправна за капење, да ги поканиме сите и да не веруваат на тоа што се случи, да знаат дека Дојден повторно блеснува во сиот свој сијај. Кажете ми од кога ева се случи тоа ренесанса во Дојден, тоа реновирање, тоа средување на плажина се, каков е одзивот на туристите, за без да го тргнеме на страна тоа што се случи со водата. Да ви кажа, многу заинтересирани бидат, не само тука за туризм, сакат и тука викендици да прават и тие си да работи. Дојран е едно такво место, такво езеро, што ни златно езеро има тука, ликовито вода, ликовити алги, за мали деца, за крајници, за синоси, тироват.
ние го кудаме ова. Зошто, например, од Грција не се јавија дека е загадена водата. Току ние во Македонија кажеме дека е загадена. Оти Грција викат дека се е нормално викат. Се зборува Грција дека второ езеро у свето, дека е најчиста вода и најликовита вода. Значи, на крајатка заклучиме дека сами си го уништуваме тоа што го имам. Па Бога ми да ти кажем, ти така е. Некој му одговарува и затоа го напаја ге Дојран. Дојран го спасихме сега од... беше... Во таа катастрофа. Катастрофа и ние го... Ево, со помош на владата, доста инвестира тука, со новиот граничалник, исто добро се труда дечкото. Сите по него му помагаме се да биде Дојран како што е било едно време и пак ќе биде. Ја мислам ова што се деси, не треба повеќе да се збори. Со Господ напред да биде се како што треба. Чичко Благое, да се навратиме на вашиот комплекс. Кажете ми, еве, вие ова е еден од не еден од туку најдобриот комплекс. Јас се извинете, може нескромно сега од моја страна, но навистина така го мислам тоа. Како е заинтересираноста со еве репрезентации, со спортски работници? Ево, гледате сега работнички репрезентации Македонија младите 2000 година. Тука се Бетер, Кометаре, Кушеркаре, сите се тука, нема проблем, се бањето, базенто, се нормално, чисто. Ама не само јас да работам, сега цел Дојна да работам. Те сега каква катастрофа ги најде Дојначани. И јас сам Дојначани, за што да ти кажам. Си зедо сите кредити да поправат некои домашни копатила, кој телевизија, кој клими, мими. И сега, как ќе ги враќа тие луѓе парите? Катастрофа Дојна го најде, да знаете. А пак ги кажам, некој е, не е това случајно. Зошто после Дојна катастрофата го фалят Охрид дека чист, дека е ресен чист. Не чита тоа. Видоти немат гости таму и ние го напаѓаме сега Дојна. Не се слажем с това. Некому тоа му одговара. Одговара, да. Повторно ќе речем, е, на страна, знам дека тоа ви зазема ве окупира, но вие сте голем гурман и голем боем. Кажете ми, кога нега, еве, да порачаме на нашите гледачи, кога некој ке дојде во Истатов, што да вкуси, што да проба? Што сака има? Пире млеко тука. Докажен. Не од еден мој кој. Некој специјалитет, некоја риба, има, нешто? Риба има, на тава, на трска, на све. Некој поведе кој има мера. Кој дека сака таму треба да ода, нормално. Така, да ги поканиме гледачите, да дојдат овде во комплекс Истатов, да дојдат во Дојран, да не се плашат, да водата е чиста, здрава за капење и лековита, еве Дојран и лековита. Та, лековат како не е, нека сега алгите у август, у септември, па сите се интересирани тука да дојдат, ние сега ги избркавме луѓето. Али ги повикам дека нема ништо Дојна да е загадан. Гарантирам, јас. Еден нек се пожали дека ето, добил некој вирус или нешто од водата, никој ништо. Две дечиња од пиење на ладна вода, е това е. От цела сезона тук што е почнато. Чичко Благое, јас ви благодарам и се гледаме во некоја народна прилика во текот на ова лето, повторно ќе ва посетиме. Повторно да видиме како поминува ова летна сезона, ние гледаме овде позитивна атмосфера, среќни луѓе овде во хотел Истатов и се надам дека ќе остане така ова лето 2016. Благодарам, ви се благодарам на телевизија Вис, поздравите сите од мене.